Добар ден од прекрасното Крушево. Крушево кое, за жал, колку што е прекрасно, толку и проблеми има. Проблеми кои значат отежнување на секојдневниот живот на граѓаните на општина Крушево, но и за жал значат и закана по здравјето на граѓаните на општина Крушево. Затоа ни е потребно итно решавање на тие проблеми, но исто така ни е потребно паралелно со тоа да имаме и развој во општина Крушево, развој на секој сегмент, почнувајќи од инфраструктура до култура. Но најважно од се, во Крушево ни е потребен развој на економијата. За сето тоа да се случи, во Крушево е потребно да се направат промени. Добро. И да се потсетиме и на минатите локални избори, повторно и тогаш блиска беше разликата помеѓу едниот и другиот кандидат. Што овој пат повеќе му нудите на Крушевчани за да ви ја дадат довербата вам? Видете, за време на минатите избори, прво ситуацијата во државата беше различна. Имавме тогаш друга влада на централно ниво, влада која апсолутно не работеше во интерес на граѓаните на Република Македонија. Сега работата е тотално променета. Имаме нова влада која за краток период покажа како треба и дека може не како до сега. И затоа мислам дека Крушевчани ќе го препознаат моментот и ќе се приклучат на мноштвото општини и нема да дозволат нивната општина да стагнира, а другите да прогресираат.